Пет жители на регионот ќе одговараат кривично. Станува збор за тројца штипјани и по еден жител на Делчево и Македонска Каменица. Тие во три одделни случаи се одговорни за кражби, разбојништво и подметнување на пожар. Штипјанецот на возраст од 26 години е одговорен за тешка кражба од стан во Штип, од каде украл куфер во кој имало пиштол марка чешка зброевка М75, калибар 9 милиметри, дозвола за поседување и носење на огнено оружје на име на оштетениот, две рамки за пиштол со три куршуми 9 милиметри и алат за чистење на пиштол, плазма телевизор, разновидна женска бижутерија, брусалица и друг разновиден електричен алат, со што предизвикал материјална штета од околу 76.000 денари. Оружјето им го продал на други двајца штипјани кои знаеле дека е украдено, но сепак го купиле, поради што сега ќе одговараат за прикривање. 35-годишен жител на Македонска Каменица пак на паркинг нападнал и ограбил сограѓанка, оштетувајќи ја за 13.000 денари. 69-годишен делчевец на државата и направил штета од 10,6 милиони денари, подметнувајќи пожар во кој изгореле 12,7 хектари шума. Во истиот пожар изгорела и шума на 22,5 хектари, сопственост на приватни лица, за која не е направена проценка. Делчевецот за ова има пријава за кривично дело предизвикување шумски пожар.